Во ликовниот салон на Домот на културата „Тошо Арсов“ во Виница, денеска е отворена ликовна изложба на дела од меѓународната ликовна колонија „Карпино 2015“ од Куманово. На отворањето присуствуваше и уметничкиот раководител на колонијата, Мирослав Величковски, кој зборуваше за значењето на колонијата и учеството на ликовни уметници од странство. До сега на колонијата „Карпино“ учествуваа 150 уметници од Македонија, но и од речиси сите балкански држави и пошироко од Европа, кои оставија ликовни дела кои се во трајна вредност и сопственост на колонијата. На минатогодишната колонија, 2015-та, учествуваа уметници од Македонија, Бугарија, Србија и Унгарија. Во Виница се изложени 30 дела, работени во повеќе видови техника, истакна Величковски. Според Славко Данев, директор на Домот на културата, со оваа изложба започнува ликовната сезона во домот и општината. Според Данев, се очекува во Виница да гостуваат и неколку реномирани ликовни уметници од Македонија, како и ликовен уметник од Монголија.